Нови дојави за поставени бомби во 9 средни училишта во Скопје, но за прв пат и во Народната банка, која исто така беше евакуирана. Таму е Игор Стефановски. Игор, дали е веќе нормализирана ситуацијата и дали се утврди дека заканите се лажни? Да, Тања, полицијата утврди дека и овој пат заканите за дојави за бомби се лажни, но за прв пат по 2 месеца во училиштата лажни дојави за бомби се испратени и во Народната банка. Па затоа околу 2 часа беше вработените во Народната банка беа излезени од нивните канцеларии и траеше евакуацијата, нивната евакуација, проверките на Министерството за внатрешни работи исто така трае подолг временски период, бидејќи со оглед на тоа што се работи за голем број на објект во Народната банка, покрај самата институција се има канцеларии на други државни институции, како што е Управата за јавни приходи и Централниот регистр. Вработените беа испаничени откако дознаат дека и покрај училиштата и во нивната институција има електронска пошта во која пишува дека има експлозивна направа со бомба. Да видиме што друго вела тие. Излегавме. И еве, сега чекаме да видиме што, како за да се вратиме на работа. Имаше ли паника помеѓу вработените? Не, едноставна работа, секој што дека имаше паника. Како институција? Да. Веднаш сите излегавме. Сите не евакуираа за 15 минути, мислам. Да, сите. Од обезбедувањето реагираа нашиве, полицијава, да. Како што информиравме, дојавата за бомба во Народна банка е лажна. Министерот за внатрешни работи изјави дека ова е дел од хибридните напади кои што се случуваат, а безбедноста не е нарушена со оглед на тоа што овие закани доаѓаат по електронски пат, а и самата Централна банка Вели Спасовски има 24-часовно обезбедување. Но сепак ова ги загрижува граѓаните ваквите дојави за бомби. Што Вели Спасовски друго да слушнеме во продолжение? Загриженоста е голема, меѓутоа и целта на ваквите хибридни напади е токму тоа, да бидат, да се воспостави немир кај граѓаните, да има несигурност, да се влие на институциите, да практично се трошат безбедносните служби во државата. Ефикасно се работи, апсолутно, од страна на полицијата, од страна на сите служби кои што се вклучени во тој дел. Значи, имаме брзи проверки кои што ги имаме зададени на патствија веќе, не само во училиштата и во другите институции, како се постапува во таков случај. Така, потврдените проверки на полицијата, вработените се вратија назад во зградата да ги извршуваат своите тековни обврски, а денеска покрај во Народната банка дојави за лажни бомби имаше и во 9 средни скопски училишта. И по тие проверки полицијата и тимот за антитероризам при Министерството за внатрешни работи утврди дека станува збор за лажни дојави за бомби. Инаку за вчера Министерството за внатрешни работи соопшти дека малолетник од Скопје доби кривична пријава за кривичното дело тероризам поради испратени дојави за лажни бомби во неколку училишта. Тој бил имено според полицијата бил инспириран од лажните дојави кои беа испраќени изминатите 2 месеца до скопските средни училишта и постапил на ист начин како и преостанатите и испратил лажни дојави за бомби во 4 скопски училишта. Малолетникот делото го признал во полицијата. Какви мерки ќе има против него, останува да видиме. Засега се одјавуваме. Од тука ќе повторам дека дојавата за бомба во Народната банка е лажна. Ти благодарам, Игор, за сите информации.